Во Тетовскиот регион и натаму е голем бројот на оние лица кои седнуваат зад волан без положен возачки испит, односно без соодветна дозвола, но и на оние кои не внимаваат доволно на алкохолните малигани, информираат од СВР Тетово. Лани, например, регистрирани се 438 поединци кои управувале без дозвола или 30-тина повеќе во споредба со 2012-та година. Во овој период откриени се и 66 алкохолизирани возачи, наспроти 27 предходната година. Значително поголем е и бројот на тетовци кои возеле со помината сообраќајна дозвола, односно без валидна регистрација. Тој минатата година изнесувал 825 или 65 повеќе, а побројни 68 биле и возачите почетници кои спротивно на законските прописи ги управувале возилата без придружник. Како што соопштуваат од тетовската полиција, сите тие се соочиле со адекватни поднесоци и глоби, кои зависно од констатираниот прекаршок се различни и се движат од 300 до 500 евра во денарска противредност, додека некои од нив пред се поднапиените ги очекува и времено одземање на дозволите од 3 месеци до една година. Иако СВР Тетово во повеќе наврати минатата година медиумски и на други начини апелираше и укажуваше на необходноста доследно да се почитуваат правилата и прописите и посебно да не се управува без дозвола и под дејство на алкохол. Многумина, поточно дури 390 поединци во периодот за кој станува збор, очигледно не ги послуша, односно останале глуви и слепи на апелите на СВР Тетово да не ги затемнуваат стаклата на возилата со фолии, а само 130 се одлучиле за впишување негативни бодови во нивните возачки книшки за прекаршоците што ги направиле. Се на се, сообраќајната недисциплина и лани била на релативно високо ниво и покрај многобројните превентивно контролни активности на полициската станица за безбедност на патниот сообраќај во Тетово, кои со несмалено темпо интензитет ќе продолжат и годинава, а во функција на квалитетно подобрување на сообраќајната култура на возачите, пешаците и другите учесници во сообраќајот, а со тоа и на вкупната безбедност на патиштата и улиците во Тетово и Тетовско.